Никола, и отворам 36-та седмица на Совета на Общите Никола. Защото на нея инициира на службата, констатирам дека на седмицата присъствува... Присъствува 25 членове на Совета, а според тоя Совета, кои има потребното функционство за работа и може по-малажно да отлучува. Согласно член 44 от Закона за локалната самоуправа, само да ги познам членовете на Совета, дека се должни да го информираат Совета за прашањата кои се на дневен ред, а ако некој член на Совета да има финансиски или друг интерес, дека не може да учествува во процесот на одлучувањето. Ве информирам дека до почетокот на седмицата никој до мене не достави известување дека има конфликт на интерес согласно член 44 од Закона. Дозволете ми да опознаам присуството на сите гости и представители на средствата за јавно информирање. Почитувани членови на Советот, за денешната седмица предложен е следниот дневен ред. Точка 1. Одлука за склучување договори на Општина Битола со јавното претпријатие Висоград до Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за комунално уредување на атмосферска и фекална канализација со примена на член 24 од Закон за јавни работки. Точка 2. Одлука за склучување договори на Општина Битола со јавното претпријатие Висоград до Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за картини на улици и патишта со асфалт со примена на член 24 од Законот за јавни работки. Точка 3. Одлука за склучување договори на Општина Битола со јавното претпријатие Висоград до Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за поставување и текловно одржување на стандарти со обраќајни знаци, нестандарти со обраќајни знаци, столбчина, дигитална сигнализација со примена на член 24 од Законот за јавни работки. Точка 4. Одлука за склучување договори на Општина Битола со јавното претпријатие Висоград до Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за организирање и функционирање на зимска служба со пример на член 24 од Законот за јавни работки. Точка 5. Одлука за склучување договори на Општина Битола со јавното претпријатие Водовод Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за стартување со вода за пиење, опремување и сутра, одржување и користење на јавниот водоснабдителен систем и други објекти од водоснабдителниот систем на подрачјата на Општина Битола и соседните општини од страна на јавното претпријатие Водовод со примена на член 24 од Законот за јавни работки. Точка 6. Одлука за склучување договори меѓу Општина Битола и јавното претпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за извршување на услуги од страна на јавното претпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг, односно урбанистичко планирање, како примарна дејност, проектирање, инженеринг, надзор и други технички услуги, а согласно член 24 од Законот за јавни работки. Точка 7. Одлука за искористување на средствата од грантот за подзаем на МСИП кофинансирање по учество на Општина Битола со цел аплициране за подпроект и изведба на 5 улици во населено место Долна Оризари и набавка на трактор со дополнителна опрема за потребите на јавното предпријатие Комунален Битол. Точка 8. Одлука за кофинансирање на Општина Битола исполнување на средства во висина од 279.378.000 на име на ДДВ данок на додадена вредност за одобрени средства во висина на 1.035.436.000 на Општина Битола од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој на Република Македонија преку Пелагонијски плански регион за реализација на проектна изведба на улици во населено место Долно Ризар и Општина Битола и проект означување на културни и природни знаменитости во подполице подпелистерските села во Општина Битола. Точка 9. Одлука за измерење на полновина од одлуката за основање на јавно предпријатие за изобилие одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола. Точка 10. Програма за работа на јавно предпријатие за изобилие одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола за 2019 година. Точка 11. Решение за давање согласност на стандардната одлука за изменување на полновина статут на детската кладенка СДО Владија Мара Битола. Точка 12. Решение за давање согласност на стандардната одлука за изменување на полновина статут на детската кладенка СДО Владија Мара Битола. Точка 13. Решение за давање согласност на одлуката за утврдување на вредност на водот за просветување на плати на директорот и давателите на јавни услуги вработени во детската кладенка СДО Владија Мара Битола за 2019 година. Точка 14. Решение за давање согласност
Нама глухата за отвратување на максималниот износ на вредност на подот за разметување на платите на наладелите на јавни услуги и директорите на јавни установи на ТЕЦА за 2019 година во детското градин Камајски цвет Битола. Точка 15. Решение за разрешување и именување член во управниот одбор во јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженерија Битола. Точка 16. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во катастарска општина Кукуречани во една урбанистичко планска документација. Точка 17. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во катастарска општина Породин во една урбанистичко планска документација. Точка 18. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Долно Ризари во една урбанистичко планска документација. Точка 19. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклопување на бесправните објекти изградени во КО Нижополе во една урбанистичко планска документација. Точка 20. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во КО Варешин во една урбанистичко планска документација. Точка 21. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во КО Лавци во една урбанистичко планска документација. Точка 22. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во КО Дифово во една урбанистичко планска документација. Точка 23. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во КО Капнино во една урбанистичко планска документација. И точка 24. Одлука за утврдување на потреба за донесување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и вклупување на бесправните објекти изградени во КО Црно Диво и на урбанистичко планска документација. Дали има предлог за измена и дополнување на положение на дневен ред? Да, Калса. Продолжалото, колечко Лозанов. Објаснување нас, а и на граѓаните на Општина Битола во врска со аферата која што сите слушнатме на медиумите, а беше потврдена од премиерот на седница на парламентот Зоран Заев, каде што директно кажа дека Наташа Петровска е инволвирана во таа афера. И благодарам. Челичката е поканета на оваа седница, како и на сите предходни седници. Меѓутоа, мислам дека речникот кој го искористивте и со кој ја злоупотребивте говорницата во контекст на процедурално прашање, мислам дека е далеко од истината. Значи, ние оно што се слушна од говорниците, ние што се кажаме, беше далеко од инфолвираност на челичката во аферата. Колечка Драгонска. Инженерија Битола.
во делот дополнување, предлагам нови точки на дневниот ред. Првата точка решение за давање согласност на правилникот за внатрешна организација на јавното предпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во општината Битола. Втората точка решение за давање согласност на правилникот за систематизација на работните места на јавното предпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во општината Битола. Благодарам. Точка на координацијата која имавме со координаторите на советничките групи, се договоривме да има една точка која ја насловивме како тарифа за изминато дополнување на тарифата за автотакси превоз на подрачите на општина Битола. Не знам од кои причини, не беше ставена најверојатно некаква грешка, не беше ставена на дневен ред. Значи предлогот е тарифата за изминато дополнување на тарифата за автотакси превоз на подрачите на општина Битола да биде исто точка на денешниот дневен ред. Дали некој друг има измена на дневниот ред? Процедурално, може да. Поведете. Затоа барам пауза за како советници да добиеме материјал, да ги разгледаме точката, смекаме листата треба да биде прва на дневен ред и да дадеме пауза од половина час, да ги разгледаме материјалите, бидејќи по барање на советничката група на СДСМ минатиот пат, бидејќи нема време да го информираме граѓанството со цените. Не знам денес како ќе го информираме, кога ни ние како советници немаме информација во која насока ќе оди точката. Мислам дека до денес имаше една недела и требаше по најмала рака да добиеме материјали во врска со цените за такси превозот по Битол. Благодарам. Чи оно што го имат сите, го имате и вие како бидете сега, ставаме точката, не може да има материјал. Ќе го добиете, меѓутоа, во однос на она дали треба да биде прва или втора точка, имаме на дел од одлуките кои се однесуваат на градинките, ни се врзани со многу тесни рокови и ќе ве замолам оваа точка да оди на крајот. После тоа ќе, после пред точката ќе имаме пауза во која ќе добиете оно што го имате како барање од таксистите, бидејќи го имаше доставено до нас, го имаме единствено. И на таа пауза и на Советната комисија за финанси и комунални дејности ќе расправаме за она во кој дел ќе се движи измената на тариф на тарифата за автотакси превозот. Значи само во однос на итноста која има точките од градинките, верувате дека се многу битни за луѓето кои работат таму. И врзани се со тесни рокови. Поедете. Бараме и една кратка пауза после гласањето на дневниот ред за изјави за медиуми. Нема проблем. Добро, ајде, ќе гласаме. Предложите еден по еден. Системот, првиот предлог беше решение за давање согласност на правилникот за внатрешна организација на јавното предпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање, уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во општина Битола, кој е замолен да крене рака. 16 за, кој е против? Воздржани? Двајца. Следниот предлог беше решение за давање согласност на правилникот за систематизација на работните места на јавното предпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање, уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во општина Битола, кој е замолен да крене рака. 16 за, против, нема, воздржани, двајца. Последниот предлог беше тарифата за измена на дополнување на тарифата на автотакси превоз на подрачето на општина Битола. Кој е за на крајна рака? Едногласно. Оставам целокупниот дневен ред на
гласање со предложените измени, кои се... Готово. 15-та точка се преименува во решение за разрешување на член во управниот одбор на јавното предпријатие за урбанистичко планирање проекти на инженери Питола, кој за молот да крене рака. 16 за, против, воздржани, двајца. Сега го ставам целокупниот неверет на гласање, кој за молот да крене рака. 16 за, против, нема, воздржани, двајца. Констатирам дека дневниот ред за денешната седница е усвоен, напавам за 10 минути. Отворам расстава по првите 6 точки, кои има различна тематика. Значи сте чули на договори со обласно на член 24 од Закона за, јавни набавки и се одресуваат на јавни предпријатија Нискоградба, Водовод, јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг. Пред да отворам претрес, председателите на Комисијата за јавни комунални работи и известителот на Комисијата за финанси и буџет на достават извештај. Благодарам, председателе. Значи, Комисијата на јавни комунални менеджмент на Совета на општина Витола одредена на седница на 2 сек 2019 година која се одделена за следните точки. Прва точка. Одлука за сключување на договор на општина Витола со јавното предпријатие Нискоградба во Витола за реализирање на програмата донесена од Совета на општина Витола за комунално уредување атмосферски и фекална канализација со примене на 24 од Закон за јавни работи. Втора точка. Одлука за склучување договори на Општина Витола, само да предпријатие Нискоградба Витола за реализирање на програмата донесена од Совета на Општина Витола за крпење на улици и патишта со асфалт со фирмен на член 24 од Законот за минавање. Трета точка. Одлука за склучување договори на Општина Витола, само да предпријатие Нискоградба Витола за реализирање на програмата донесена од Совета на Општина Витола за постапување и пековно преживање на стандартни сообраќајни знаци, нестандардни сообраќајни знаци и стопчина, вертикална сигнализација со фирма на член 24 од Законот за јавни набавки. Четврта точка. Одлука за склучување договор на Општина Витола со јавното предпријатие Нискоградба Витола за реализирање на програмата донесена од Совета на Општина Витола за организирање и функционирање на Српската служба со примене на член 24 од Законот за јавни набавки. И петта точка. Одлука за склучување договор на Општина Витола со јавното комунално предпријатие Водовод Витола за реализирање на програмата донесена од Совета на Општина Витола за снабдување со вода за пиење, унапредување, изградба, одржување и користење на јавно водоснабдителен систем и други објекти од водоснабдителен систем на потрачење на Општина Витола и соседните општини од страна на јавното предпријатие Водовод Витола со примене на член 24 од Законот за јавни набавки, Службен вестник, број 24/19. Шеста точка. Одлука за склучување договор помеѓу Општина Витола и јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг, па за УППИ Витола за реализирање на програма донесена од Советот на Општина Витола за извршување на услуги од страна на урбанистичкото на ЈПЗУППИ, односно урбанистичко планирање како примарна дејност, проектирање, инженеринг, надзор и други технички услуги, а согласно член 24 од Законот за јавни набавки, Службен вестник 24/19 и седма точка. Програма за работа на јавното предпријатие за изград и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во општина Битола за 2019 година по сите 7 точки се гласуваше со 3 гласа за. Комисијата за финанси. Комисијата за финансирање и буџет на Советот на Општина Битола одржа седница на 2 јули 2019 година на која разгледа следните точки. Одлука за склучување договор на Општина Битола со комуналното предпријатие Нискоградба Битола за реализирање на програмата донесена од Советот на Општина Битола за комунално уредување на атмосферски
система на актуализация за примен на членове 4 от ЗМ. Одлука за сключуване договори на община Битола с програма за предприятие на сграда Битола за реализация на програма да внесе на Съвета на община Битола за кърпене на улици и пътища за стоп с примена на член 5-4 от Законът за явни набавки. Одлука за сключуване договор на община Битола с програма на предприятие на сграда Битола за реализация на програмата да внесе на Съвета на община Битола за поставяне и текущо поддържане на стандартни съобщителни знаци. Нестандартни съобщителни знаци и с дългична вертикална сигнализация с опимен на член 4 от Закон за явни работи. Одлука за сключване договор на община Битола с комунална на предприятие на сграда Битола за реализиране на програмата да внесе на Съвета на община Битола за реализиране и функциониране на зимска служба с опимен на член 4 от Закон за явни работи. Одлука за сключване договор на община Битола с явно комунално предприятие Водовод Битола за реализиране на програмата да внесе на Съвета на община Битола за снабдяване свобода за пиене, управление и средно държуване и користене на явни водоснабдителни системи и други обекти, водоснабдителни системи на подрачите на община Битола и съседните общи на страна на явно комунално предприятие Водовод Битола с опимен на член 4 заедно за явни работи. Одлука за сключване договор на община Битола и явно предприятие за урбанистично планиране инженери Битола за реализиране на програмата донесе от Съвета на община Битола и извършване на изграждане на явното предприятие за урбанизъм и урбанистично планиране на инженери. За надзор и други технически услуги с област на член 4 за концепция на Одлука за изкористуване на средствата от гранта за подзаем на МСИК и по финансиране чувство на община Битола с цел аплициране за подпроекти в изграда на 5 улици до населено място Долно Ризари и набавка на трактор с допълнителна опрема за потребите на комунално предприятие. Одлука за кофинансиране на бюджет на община Битола с изплата на средства в лиси на 279,378 денари на име на данъка за дадена признаст, за одобрени средства в лиси на 1,235,436 денари на община Битола от Агенцията за финансиска помощ към земеделието и градовия развой на Република Северна Македония от Агенцията Пански регион за реализация на проектът с изграда на улици в населено място Долно Ризари, община Битола и проектът за назначаване на културни и природни знаменитости в Министерския съвет община Битола. Одлука за изменение на договора и на одлуката за основа на явно предприятие с изграда и издържуване на явно просто за паркиране, уредуване и организиране на явен локален превоз на пазници на община Битола. Решение за даване на съгласност на одлуката за утвърдуване на вредност на водо за прескътуване на плати на директора и талателите на явни услуги, работени от обявна общество на Стоянова, детска градика и Сравадия Барабинцова за 2019 година. Решение за даване на съгласност на Дука да се опъртваме на максималния тиснос на вредност на водот за прескътване на платите на талателите на явни услуги и директорите на явни постанови за деца за 2019 година до явна общество на Стоянова, детска градика и Майска Цивилитова. По разрегуванието на трябва по точки до дневния ред, Комисията на чиновните на Съвета на община Битола е поднесла на следните срещи. Точките 1 и 6 бе изгласани с 4 гласа за, точка 7 беше изгласана с 4 гласа за, точка 8 от дневния беше изгласана с 4 гласа за, точка 9 беше изгласана с 3 гласа за, точки 10 и 11 бе изгласана с 3 гласа за. И глава да. Отварям претрес по първите 6 точки от дневния ред. Дали ви е вара за този? Разговорим пред следващите точки, където на бъде не ги става на вас. Точно да случваме договори на община Битола с финалното предприятие на Искорапа за комунално редуване на последствия ефекта на канализация с примена на член 24 от Закона за явни набавки, кой е за, мога да не е рака. Едногласно. Точка бъде 2, на тук да случваме договори на явното предприятие на Искорапа за кърпени на улици и пътища с асфалт, с примене на член 24 от Закона за явни набавки, кой е за, мога да не е рака. Едногласно. Точка 3, отлука за сключване договори на явното предприятие на Искорапа за поставяне на такова държуване на стандартни съобщителни знаци, на стандартни съобщителни знаци и стълбчина, с примене на член 24 от Закона за явни набавки, кой е за, мога да не е рака. Едногласно. Точка 4. Отлука за сключване договори на община Битола с явното предприятие на Искорапа за организиране и функциониране на зимска служба с примерно член 24 от Закона за явни работи, кое е за мога да не е рака.
едногласно точка 5 одлука за случување на лобри на Обштина Битола со јавното предпријатие ремонтот на Битола заради изменена програма донесена од Совет на Обштина Битола за снабдување со фога за пиење, водување и за одржување користење на јавниот водоснабдителен систем и други објекти на водоснабдителниот систем на подрачјето на Обштина Битола и соседните општини со пример на член 24 од Закона за јавни набавки, кој е замолен на тренерата едногласно точка 26 одлука за склучување договор меѓу Општина Битола и јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг за извршување на услуги од јавното предпријатие, односно урбанистичко планирање, проектирање, инженеринг, надзор и други технички услуги согласно член 24 од Законот за јавни набавки, кој е за молната генерата едногласно. Преминуваме на точка број 7, одлука за искористување на средства од грантот за подзаем на МСП и кофинансирање на Општина Битола со цел аплициране за подпроектот изграда на 5 улици во населено место Долно Ризари и набавка на трактор со дополнителна опрема за потребите на јавното предпријатие Комуналец Битола. Истот сегашна комисија за финанси, извештајот е прочитан, отворам претрес истота. Кој бара збор? Борче Бърлевски, мислам дека, ако се согласувате, можеме да водим заеднички разговор за 7 и 8 точка, видите се внесуваат за иста проблематика. Ако се согласувате, по 7 и 8 точка, водим заеднички разговор за Борче Бърлевски. Благодарам, председателе. Почитувани колеги советници, почитувани медиуми, битолска јавност. На дневен ред имаме точката, односно одлуката за искористување на средства од грантот за подзаем на МСИП и конфинансирање учество на Општина Битола за цел аплициране на подпроектот за изградба на 5 улици во населеното место Долно Ризари и набавка на возило, односно трактор за потребите на јавното предпријатие Комуналец Битола. Почитувани граѓани, ова е една од одлуките кои што ги носиме за потребите на сите граѓани на Општина Битола, а ја искористуваме за подобрување на состојбата на патната инфраструктура во сите околни места кои што се гравитираат околу Општина Битола. Ова е продолжување на континуитет кој што уште при преземањето на локалната власт ги го започнавме со реализација на сето што било запоставено долги години, а не било во функција и е голема потреба на граѓаните. Само како потреба на ова што го кажувам, и сакам повторно да ги напоменам некои места кои што на ваков и на сличен начин. Од една страна бидат толкувани дали се заработени со програми, дело од заеми, средства, изработка на проекти или пак бюджетот на Општина Битола. Особено сега во овој момент можеме да видиме реализацијата на патниот правец со Битола кон Демитица, односно за реконструкција на патните правци кои што гравитираат во овој дел, тоа е делот на селото Крпино, Кукуречани, во делот на Црновки, Лопатица, Бугарино, сите останали села кои што гравитираат во тој период, во тој район, тоа е до Демитица. До општина Демитица. Тоа значи подобра патна инфраструктура, осигурена и поголема безбедност на патниците кои што гравитираат во овој период, во овој район, и современа функционалност на за потребите на граѓаните во овој период. Но не, но исто така, од другата страна на општина Битола, на делот према југ, од Битола, што е представното заземање на ова локална власт, започна со реконструкција на патот од Битола кон Бистрица, а сега веќе во тек и некој што финансиските средства токму од оваа програма ќе бидат искористени, каде понатаму ќе исполнам во главната средина на своја најголемиот дел од Долно Ризари. Значи, може тоа да биде реално ДБГ, може би ме сака да го слушам граѓаните, но
си теории, които ще ги напомнят. И останатите водоломите, които ще се реализирали на ловите на оптичари, на ловите новаци, игри и т.н. и знаят бенефитите от реконструкция на пътната мрежа. Особено радва фактът, що овие финансиски средства, ова локална самоуправа, градът, който ще ги обезбедва овие средства, увиси от 7 милиони денари, ги бъдат изкористени за реализация на пътна инфраструктура в селото до Долна Марица. Значи ние като Совет на община Мари Битола, исто така можехме да ги реконструираме и останатите лови, мигута отделът на останати периферни средини, мигута на Миноградската подръжие. Все пак, община Битола ги застава по проблемите и бараните на сите гради. Долно, също и Долна Марица. Отделът на Долна Марица, живеят най-голем, той е най-голем върху на средина, който включва община Битола. Са най-голем проект на население. Совия пет улици, Вете, Кесалпати, една третина от површината на първата населба, населбата на Кошко Найдовски, по която ще ти видят опът на тия пет улици. Инако и още една потреба, защо е ова, покрай големият проблем, който ще логията в Долна Марица има со улиците децент от самото построение там, со калоти, меѓуто имат и проблем со поплавените и нефункционални улици. Защо? Затоа што минатата власт исто така предпринен проект проба да изгради еден нефункционален канал, кој што не е завршето по Долна Марица и е допълнителен проблем на граѓаните на Долна Марица, затоа што при огромни врнежи на дръж, тука дојга дополнение и потоа бидејќи нема завршето, ги нема испод на тој канал, се случува поплавување на дворовите на луѓето кои што живеат во Долна Марица. Со решавање исто така на овие улици, тој проблем, тие граѓани кои што живеат во овој район, повеќе ќе немаме. Останата работа што сакаме да напоменеме почитувани граѓани за исполнување и за реализација на овој проект, потребно е да се реализираат 6 од 7-те така наречени бенчмаркови кои што ние мораше да ги исполниме, за да добиеме една страна договор да ни биде одобрен овој град. Тоа е зголемувањето на локалните приходи. Тоа е еден од условите кои што општина Битола го исполни и беше како критериум за добивање на таа работа. Тоа е договорот на ниво на услуга. Значи, услугите да бидат едноставно детализирани и во ниво на потреба на граѓаните. Значи, редовно информирање на двете страни, разбирање на правилата се. Програма за приспособување на тарифата, посебно сметководство во трошковниот центар, спроведување за програма за намалување на загубата на вода, кој што така е реализирано, и попис на средствата на јавните комунални предпријатија. Она со што ги е посетуваат. Ги наведов овде и работите кои што Општина Битола ги реализира со цел да го добие овој град. Едноставно, ова ќе биде еден голем запад и голем помош на граѓаните од Долна Марица, затоа што тие, нивните барања, едноставно првата цел беше следување на патната инфраструктура и проблемите со мотор. Благодарам. Много кратко, значи имаме много простор за нервоза. Не само ние от опозицията, тук и мислам дека първично вие трябва да бъдете нервозни, кои ще сме сега в момента опозиция в Радов, а и в държавата. Малко тази нервоза може би ни я облажува момент като овој, кои се редки, бидејќи не само што Наташа Петровска и локалната власт на СДСМ во Битола не успеа да спроведе од почеток до крај ниту еден
собствен проект, ниту тоа што беше оставено како проекти, не може, веќе скоро две години, да го реализира и успешно да го спроведува. Ова запоена на висината е една од работите кои, ете, не знам како, некако може да ќе бидат приведени кон крај и жителите на Долна Оризари, конечно, од оваа градоначалничка, од оваа локална самоуправа, ќе видат и некаков бенефит. Инаку, дилема нема, ви реков, нашата единствена, но многу, морам да признам, слаба утеха, се ваквите многу, многу редки моменти, кога нешто се обидувате, и вие како локална власт, и Наташа Петровска, да реализирате до крај. И тоа го правите редовно со многу тешкоти. Благодарам. Благодарам, Јан Чуковски. Пиштувани колеги советници, председатели, господи Дюми, колега Брчев, 20 минути ни држевте објаснување не нас, собратите кој ги наѓавите на Битола, да кажете дека ова е ново голем проект, што го правите 5 колички во Долна Оризари. Тоа што кој веќе ни собраќавте на јавността, требаше реално малце да кажете, зошто тие пари тој град го доби Обштина Битола и со колку процент учества Обштина Битола во изградбата на тие улици. Значи, ова е тоа што е тој популизам. Значи, никој не стана, не реше никој ништо против, можете да го изгласиме и да ги направиме лице. Мораше да станете 20 минути и држите предавање дека вие сте успешни, па навлековте, водемирки се родовте, сопотница, лопатница, а за Долна Оризари за кој рака. Е, сега треба уште еднаш да станете да му објасните на Миколчани, дека ова е грант за успешност на веќе дел исплатени од кредит од Светска банка земен од времето на Толичи. Значи, пошто тој бил успешен, кредитот што сме го взели и на време се враќал, ова е грант за успешност кој што тие сами ме побараја за да ви го дадат, и вие не знаете сигурно сум дека има такво нешто. Општина Битола учествува во проектот со 14%, меѓу кои и набавка на еден трактор. Сигурно тие 14% се трактор за комунарец, така? Требаше уште само да ни објасните дали ќе има сливници во тој дел на улиците или ќе нема. Благодарам. Добре, значи колешката претходно што спомна за нервозата за она што се случува и што се даде. Прво колега, јас намена и добро кажав. Добро е што спомнавте за Долна Оризари, ќе не знам дали знаете кај се наоѓа, пошто не сте бидели никогаш таму. Нити како советничка група, нити па како начин да ги сте ми помогнале до сега на било која тоа. Втора работа. Јас добро кажам дали постои начин да се добие. На комисијата за финанси не знам дали бидете присутен, не бидете присутен, затоа што разговаравме за тоа како се добива овој грант. На тој грант, господинот Венцо, представник од општината, каже како се добива и сега и каже кога е тоа. Од 7 критериуми, 6 требаше да бидат исполнети за да може да се добие. Тоа не е од двојче го взел, па после со сигурност ви даја гранто. Првиот ви кажа, зголемување на локалните приходи. Ако не беа зголемување на локалните приходи, немаше да има тој грант. Тоа е првата работа. Владимир Талевски што му текнува на мир. Абе нитку текна да го продат офицерски. Нитку текна базен, стадион, се го текна. Текнувало до това, че пак на темата да се врати има. И да се врати на темата. Не може много. Че ме молам, вие цениовте го дојде до Кожневски на вашите. Значи, мислам дека е недостојно културно, достарно да оформуват, кога зборе, ако сега... Ајде, вие зборувајте на вашето... Ама ја зборувајте. Зборувајте, јас и на зборе. И благодарам. Значи, на се им текнуваш. На се, буквално на се. Па им текни во 2008 се договорат заеднички, да не плаќат за училиштата. Да ги остат одолу. И тоа му текна. Многу работи му текна ни.
а ништо не му текна за Битолшан. И сега што имало во реализација дека тие подигнале проект на кој што нас немало да ни текне дека или пак немало исполнување на тој договор, дека постоело уште при самото подпишување дека ќе има грант на финансиски средства и дури така што треба да се исполнат тие услови. Значи прво и основно, што некој аплицирал и ги исполнувал условите, тоа условите не се исполнуваат преку ден, преку ној. Условите треба во период за да се зголемат локалните приходи, не се решават од вчера за денес. За да се спроведе програмата за намалување на закупа на водата, исто така и тоа не се случува преку ноќи. И кога е симптоматично што од ваша страна поставима демисистирање или пак омаловажување на градот. Лепен улички. Јас пак ќе ви речам, бајдете во дом Гризари, еднаш бајдете, бајдете да ви видат леганите таму, и ќе видите дали се улици, дали се улички, дали се сокаци и така натаму. Затоа што проблемот на леганите го требате е кадив од асфалтирање. Улици, вие можете да не рекувате улички, патчина, и сите тие работи кои што сакате да ги омаловажувате. Меѓутоа леганите на дом Гризари добро знаат што тоа значи и колку им потребно за нив. Ви благодарам. Камила Ивиевска. Штувани присутни, штувани колеги, не сте обучени без ароганција да дадете ме на совет и од ништо нешто да направите. Колку ние, колега, сме го посетиле Горно Ризари, ќе ме подсетам само со една реченица. Горно, долно, се затоја заедничко. Зошто вие како советник пред 2-3 седмици гласавте против влегување на една улица од Оризари во програмата за да се реконструира? Тоа може да ми објасните ли таа улица не заслужува? И тоа е во Оризари. Пред да станете на ова улица и да вредјате советничка група, сетете се дека ги вредјате сите граѓани кои гласаве за таа советничка група. Прво. Второ, кога сме веќе кај кредитот, сметам дека може би е најдобро да прашате во вашата партија колку пресуви се држаа против тој кредит, ги прашате, вклучувајќи ги колегите, вклучувајќи ме и мене, бидејќи очигледно немате информација. И на вистина не ми е јасно, од една страна барате конструктивност, поддршка, без никаков проблем се гласат точките, и вие станувате тука и не вредјате. Од кај ви идите потреба? Наискрено не можам да ве разберам. Или сега е проблем дека заке гласам? И тој проблем. Дали е и тоа проблем ако гласаме за? Колега, некој е нервозен. Ама не сме ние. Ние од нас не зависи ништо во градот. Ние не сме фактор. За жал, вие. За жал. И не успеавте година и пол да издржите како власт која ветува. За жал. Благодарам. Реплика има Кладенски помощник. Зошто не го спомнат со име и со презиме минатата седмица, мене не ми дадохте реплика. Не, не е така. Со име и презиме никој не спомнат. Благодарам организателе. Ако никој негде е навреден, се наредат реганите на дом Лориза. За тие некои улички, така ще викате. А немате лично навредено, иако се усекате на вносителни за тази работа, тогаш морете се извинам, защото ако се усекате на много важни, нищо не сте пошло до дом Лориза. И морете, трябва да се тази работа, това е за вас. А именно за улиците во Горно Лориза и останатите, кои ще ви спомнуват, не се гласат. Първо, ние би сакали да си улица да ги асфалтираме до улица. Да. Меѓутоа, вие не ни сакате ни да пробате да разговарате. Прва работа, а втора работа, нити пак имате заработено проекти со кои што може оваа локална самоуправа да дојде до изградба на било кај улица. И во Горно Лизари, во Дом Лизари, во Кравари и така натаму. Тоа е проблем кој што ние во Сташки, а колку сте зборували? И сега ќе ви кажувате на секоја седмица како разплачена опозиција, ами за минатото колку сме зборували, сега е сегашноста. И на крај крај, вие сте советник. Вие сте советник и не можете да избегнете одговорноста.
да кажете дека јас за ништо не сум одговорен. За ништо не имаме соврска. А ако нема соврска, тогаш ќе е тегло место, не тоа никој од вашата соврска. Тоа кој што ќе може да приложи поиќе за затоќе. Така да сега очевидно не си знаете ингредиците како советник, да ве подсетам, дека советникот не може да напиши проект. Иако ние како советничка група сме понудили проекти кои вие без да ги разгледате сте ги одбивали. Прво, второ, дали знаете од кога датира проектот за улиците во Долно Ризаре? Само тоа сакам да ми одговорите од кога датира проектот за улиците во Долно Ризаре. Вие го напишувате како советник? Вашата советничка група го напиша? Па дајте еден сат тука се расправате за нешто кое што нема за што да се расправава. И пак ќе речам. Вашата ароганција ве донесе до тука и уште надолу ќе ве носи. Само заради тоа. Ви благодарам. Ајде, почекам да се ги што нашу. Зошто да не го спомнам? Ви благодарам председателе. Значи прво иде дека не може да се направи проект, а после дека може. Се не може да се чисто тука како Долно и Горно и Долно Ризар. Исто. Значи исто ти може и не може. Се е тоа исто за нив. Единствено е различно само кога ќе треба да се критикува или како нека евентуално направи нешто за потребата на граѓаните. И тоа е одма во очи. Ајде нешто против или може или не може. Не се знае, како советник да може да преди да направите и да го реализирате. Тоа што вие ни тие еден проект немате направен, немате реализиран за потребите на граѓаните на општината, тоа е ваш проблем. Разликата меѓу Горно и Долно Ризаре е околу 10 км, меѓутоа и тоа за вас е идентично. А тоа, ако за вас нешто е ароганција, арогантно е вашето постојано однесување, значи како учителка која што постојано ги кара децата кои што му кажува каква треба да направат. Ако ќе научи, кој ќе кажате дали може да направите нешто, не знам, јас не сум од тук и имам властување во совета, тоа што ми бидело. Благодарам. Благодарам, Лоче Димитрски. Почитувам председател, колеги советници, почитувани гости. Локалната власт на вистина знаат да бидат мајстори на запон. Има една комедија од Шекспир, така на Словена. Нешто што на вистина е добро, на вистина квалитетни проекти кои што ќе олеснат функционирањето во село Долно Ризаре, да направат една голема забуна, сакајки да прикажат некој гол популизам, оди како што повеќе пати гравачалничката Наташа Петровски имаше кажано дека нема магично стапче да реши многу од проблемите кои што ги имаат граѓаните, без магично стапче им се нема 14.000 гласови само за година и пол на сегашната локална власт. Освен за буната која што тука беше направена пред граѓаните, бидејќи зони се обратија советниците од власта. Знаете за точка да разговарам. Исто така, во однос на оваа точка, значи, во однос на оваа точка... Колега Димитровски, само една, само 10 секунди. Ве молам без дофрлање од нешто. Јас се грижам дали зборува за текот на точката или не зборува, ако излези и јас ќе го предупредам. Без дофрлање од нешто, ве молам. Продолжи. Во однос на точките на дневен ред, за кои што треба да се гласа, а кои се однесуваат на населеното место Долно Ризаре, уште еднаш на површина излезе лицемерната политика на СДСМ, односно двојното лице, едно кога се во опозиција, едно кога се на власт, бидејќи граѓаните утврдија од самиот дискас дека произлегуваат како проекти од времето на претходната власт, а исто така произлегуваат од кредитот добиен од страна на претходната власт, бидејќи
советниците од власта добро се сеќаваат на народната продажба на офицерски, која што никогаш не се случи, а најве повеќе пати тука и упорно дискутираме, не се сеќаваат дека и две години од влагањето на власт на централно нивој години половина на локал уште не е ревитализиран тој објект, но не се сеќаваат на сите пресконференции кои што беа направени за гол популизам во однос на земањето на тој фамозен кредит од страна на претходната власт на ВМРО ДПМН и коалицијата. И добро е граѓаните вака, посебно кога се работи за добри проекти кои што ние ќе ги поддржиме денес, да ги видат двете лица на локалната власт, а уште помалце, почитувани колеги советници, треба да ве чуди како ги снема тие 14.000 гласови после вакви недоследности искажани од ова говорници директно враќање до граѓани. Благодарам, Ани Михаил Борасков, Чумаковски. Ништо направите нешто. Од небитна точка која што сите се согласите дека ќе гласаме за, направите цирус. Не потребно. Ние ќе гласаме за, супер е што ќе се направат улиците од Лонаризари. Не спориме за тоа, реков. Иритираше вашето рекламирање овде на говорница пола зад, како вие да го направите, не е од вас. Тука беше проблем. И уште еднаш ќе ја прашам што ја праша Габриела. Зошто гласате против нашиот предлог за да се направи уште една друга улица во Долно Оризаре кога сте толку загрижени? Ние за ова ќе гласаме за. Зошто вие гласате против? Тоа не ми е јасно. Ако толку бевте загрижени за Долно Оризаре, отидете не поддржат и за таа точка. Благодарам. Реплика има право Бурчев кој десите го спомнеа на почетокот, после на тоа би е јасно. Ќе имаш да му одговарам почитувани граѓани на советникот кој што не е информиран. Во Долно Оризаре, освен за овие пет улици, нема нито еден проект за нито една друга улица. Јас сум заинтересиран за Долно Оризаре и делуваме таму на било каков начин, на кој што знаете и не знаете. Меѓутоа, освен на овие пет улици, не постои проект за изработка нити еден друг пат или како ведете уличка или останата од тие работи. Значи, затоа ми е изработен. Затоа што нема ни еден проект за да се асфалтира била тоа улица, во било кој населено место, потребно нема проект. Дали тоа го знаете или не, јас се повторувам ми одговорно, за да знаат граѓаните, за да не ги манипулирате и да кажувате некои бесмислици. И сме направиле циркус затоа што сме попалиле или затоа што ја информираме јавноста што сме направиле и што планираме да направиме. А си двоји ми сметал, циркус за што го направите е постојано од вас. Циркус прави опозицијата постојано, кога излегува ние зборувавме за многу теми, за завршни сметки, за блокирани училишта. Се коментираше од ваша страна што се се направило, а после гласавте воздржано. Или па не гласавте. А во време на тоа рода по мене, истите тие работи, кои што ми носеа штета на граѓаните, ние ќе разговараме понатаму за тачката, за кои да зборуваат платите, во детските градинки, за работи за кои што беа во очекна состојба, а вие си правите еден популизам ваш кој што треба да прави. Дека ви текнало, дека не едно нешто се направи, меѓутоа реализација, да ја ми ти треба да го купа. А не нешто што постојано ќе иритирате и ќе провоцират некултурно прво место, како што не доликува во овој совет, а потоа говорница ќе поставуваат прашања кои што самите те се пратим да говорите. Тоа е жално, тоа не е корисно на граѓаните. Да им кажувате на граѓаните од Долно Оризаре, никој што сте били таму, ти сте му помогнали на толку начин. Тоа е проблем колега. Многу голем проблем. Прашувате, зошто не се направила уште една улица во Долно Оризаре? Јавно и одговорно. Нема ни еден проект за улица во Долно Оризаре. Благодарам. Thank you.
Ама ти можеш да подаеш предлог, таму кога имате комитети централни, не знам како ви одиш за партија, некој од урбанизам да направи план за една улица за долуризар. Можеш? Можеш, јас не можам, не сум на власт. Значи можете, вие сте на власт. Кој треба да донесе проект? Ако барат граѓаните нова улица, кој треба да направи тој проект? Ти да го направиш? Не. Некој урбанизам треба да му дадете задолжение да го направи, да направите нова улица. Не знам што се објаснуваме од проектот. Ние барахме уште една улица по барање на група граѓани од Долна Ризари да се клаје во планот за изградба нова улица. Тие гласаше против, а можеше да речеш да, ќе ја поддржиме, ќе го задолжиме урбанизам да направи план за таа улица. Зошто не објаснуваш што? Пак ќе ми кажеш. Твоите колеги претходно овде што биле во Совет гласале против, изборале многу против кредитот за кој што сега добивате грант. Против биле. А сега ти излегаш од изистиот тој, ми кажува дека е супер за обштината. Се менуват работи. Ке се смејате за тој годин. Благодарам. Коверски пост. Значи, не го спомнам. Значи, на мене, од почеток. Плака на храна. Да се слушате. Ей, немој лична брига за меморијата. Да се разбери. Значи, немој. Изконтролирај се. Институција си. Ама во институција значи не молам, ајде да не ми дават пауза. Значи кога ќе влезете да се размериме. Кога ќе влезете во реплика и контра реплика, без разлика да се спомнат и не спомнат, ако побара некој право, има право да одговори. Кога некој има право на збор, има право на реплика само ако е спомнат. Котревски поведе. За што да се изразам, значи некој постојано место да ги говори забелени и така натаму, тоа не е вредлично. Okay. Прво вака колега Човаковски, треба да знаете една работа. Ние не велиме денес дека кредитот е во ред. Ние велиме за условите од грантот. За да се разговорат условите од грантот, за да за условите, јас додека зборуваше неки возраст, се извинувам, ако може да се кажа. За условите, кредитот си е кредит. Го земе, го исплаќа на некој друг и го завршиш. Завршиш на култара. За да продолжите да добинете грант. Пред малко, а и на комисијата на финанси на која не присуствувате, беше кажано дека треба да исполните 6. Тоест, исполнивме 6 од 7 услови за добивање на грантот. Значи, грантот, овој новиот, е со услов. Значи, ако не ги исполнивме, кредитот треба да ги се го взели и се дорати да заврши на работа. Не знам кој дел не е јасно. Втора работа. Мислам дека е... Не можеме да учиме на начин да се разбери. Втора работа. Кога ќе се соберите, вика по комитетчината, речете му најавното предпријатие. Ами вие сте колега советник. Комитетчината не јавуваат на најавното предпријатие. И советникот Чулаковски, може да достави предлог иницијатива до јавното предпријатие и тие да речат да, може да се направи, има или не може. На чисто така, не можете да отфрлите одговорността ваша, зашто ние сме 31 советник од избора на народ. И завршена работа. А не, јас не можам никако да направам. Не можете, господине Чулаковски, повторно ти речам. Има друго што може да поднесе. Дали гледате или не гледате, тоа е ваш проблем. А не да кажувате манипулации, и лаги не вистини тука, дека нешто сте поднесиле, а у ствари, кога сте велели ли вие, не би било прифатено. Против глас. Значи, ќе ја молам и понатаму со дезинформација и комјавността да не има непријате, затоа што има документи, начини, како да се кажи. Кредитата е ваша прича. И натаму, да спомнувате дека некој го брани пред тоа, воопшто ли кредитот е 6.
ние браниме дека инвестираме вложените средства во кредитот во домно резерва. Нити кога го земале кредитот минатата власт, нити кога се исполнувале овие критериуми, не било кажано дека во домно резерва баш ќе инвестираат финансиски бизнеси. Сега вас ви е непријатно, не знам, ќе чувствително или не знам, се сега тој како немотни, што некој предложи да така работи. И тоа не значи дека треба да ги можеш да бъде гарианите да умори за тоа. Овде само ни бие мога, што ти ни бъде. Благодаря. Благодаря. Дали ми се тупа на збор? Бидејќи никој не е на збор, заклучувам претходната точка на беседа, модно бази спрештуваме на средства од грантот за подзем на масата и кофинансирање на Општина Битола со цел апликација за подпроектот израда на пет улици на населено место Долно Ризари и наработка на трактор со дополнителна опрема за потребите на јавното од петни комунари со право на гласање кој е за ООН на Тенерака. Едногласно, преминуваме на точка на најосно, одлука за кофинансирање на Општина Битола израда на средства во висина од 279,378 милиони. На име на ДДВ за одобрени средства во висина на 1,535,436 на Општина Битола од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и ругралниот развој на Република Северна Македонија преку Белогорско-Германски регион за реализација на предприятието на улици во населено место Долно Ризари Општина Битола и проектот за чување на културни и природни знаменитости во подпредседниците села во Општина Битола останува на гласање кој е за молам да крене рака. Едногласно, преминуваме на точка број 9, одлука за измена и дополнување на одлуката за основање на јавно предпријатие за изгради и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола. По точката број 9, точката број 10, програмата за работа на јавното предпријатие за изгради и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола. Систематизацијата на јавното предпријатие за согласноста на правилникот за надлежна организација на јавното предпријатие за изгледа и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и решението за давање согласност на правилникот за систематизација на работите места за јавното предпријатие за изгледа и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола ќе водиме заедничка расправа. Значи точка 9, 10, 26 и точка 27 од дневниот ред водиме заедничка расправа со тоа што точка 26 и 27 се гледаме на комисијата за статут и прописи со известувањето на комисијата да го поднесе извештај точка 90 од комисијата за финанси и доведе на извештај. Комисијата за статут и прописи на Собранието на Општина Битола одржа седница на 4. јуни 2019 година, на која се разликуваа следните точки. Решение за давање согласност на статутарната одлука за измени и дополнение на статутот на јавната општинска установа Детска градина Стрела Дилмара Битола, број 01, практичка 25/7, 9.1.2014 година. Втора точка. Решение за давање согласност на статутарната одлука за измени и дополнение на статутот на јавната општинска установа Детска градина Стрела Дилмара Битола, број 01, 25/7/9.2014 година. Точка 3. Решение за давање согласност на правилникот за надлежна организација на јавно предпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола. Четврта точка. Решение за давање согласност на правилникот за систематизација на работните места на јавно предпријатие за изградба и одржување на јавен простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници на Община Битола. Смотрела точки, те бриси беше гласно со три гласови за. Благодаря. Отвана на третия спор, овие четири точки, што след да го изпълна, Габриела Ивиевска. Не присутни.
малку сакам на нас да потсетам јавноста и присутните за она што ние како советничка група сме го кажале во врска со новото јавно предпријатие. Сакала на самиот почеток да кажам дека она што ние го кажавме, односно нашата прва изјава беше дека оваа постапка доцни година и пол. Исто така сакам да кажам дека на таа седница кога се расправаше за основање на јавното предпријатие, колегите од власта се потрудија да направат спин и да кажат дека ние сме напуштили седницата, дека сме биле незаинтересирани, дека сме го бранили концесионерот. Откако се заканихме дека ќе се снимаме со телефони, се виде дека ние, односно јас, бидејќи колегата не беше присутен, овде околу 2 часа сама дебатирав во врска со новото јавно предпријатие. Ако денес некој ја има прочитано програмата и ако има видено што таа предвидува, ќе има доблест и ќе признае дека се касни година и пол и дека ако веќе нема намера да го прекинат тогаш договорот со тогашниот концесионер, тогаш самото основање на јавното предпријатие требаше да се случи некаде пред една година, па за таа тековна година да се терат овие работи кои сега ние ги тераме, и може би ќе успеевме некаде годинава да започнеме со јавното предпријатие. Исто така сакам да нагласам дека називот на предпријатието кое го основавме гласи јавно предпријатие за изградба и одржување на јавен локален простор за паркирање и уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во општина Битола. Јас до ден денес немам слушнато ништо во врска со превозот, ниту пак некој ми има кажано на кој начин ќе се откриба истина. Морам да кажам дека за прв пат било каква информација за ова јавно предпријатие добив некој од новиот директор и навистина му благодарам, бидејќи на сите наши прашања одговори не удостои со одговор и тоа онака како што заслужува еден советник кој треба да гласа за ваква точка. Меѓутоа, она што го слушна е дека јавното предпријатие за паркинзи ќе работи врз база на истата анализа која имаше предходниот концесионер. Значи, бројот на паркинг местата ќе биде ист. Исто така, на нашето прашање дали ќе има катни гаражи, ни беше кажано дека тоа е голема работа за новото јавно предпријатие. Меѓутоа, еве да не бидиме популисти, зошто сме го прашале, ќе потсетам дека на 27.9.2017 година, тогаш во тогашната кампања, Советничката група на СДСМ и коалицијата излезе со прес дека ќе изградиме катни гаражи. До денес, јас како советник, немам абсолютно никаква информација дека негде се планира да се изгради капна гараж. Понатам, пред 2 седмици донесох на одлука площадот пред Домот на културата да биде площад, меѓутоа видовме дека истиот е повторно предвиден за паркинг и дека таму има голем број на паркинг места. Значи, во делот на дополнителни паркинг места, јас не добив некое објаснување дека ќе имаме дополнителни, напротив, се е разбазана истата анализа за која претходно сме биле против и во изминатите 6-7 години видовме дека таквиот начин на регулирање на сообраќајот, односно на паркирањето, не проди со плод и ништо не беше организирано онако како што треба. Исто така сакам да нагласам дека нова сообраќајна студија нема, нови едноспредни улици нема, барем до кој момент, дури се гласа ова, и дека начинот на кој ќе се финансира новото јавно предпријатие е само врз база на наплата и врз база на казна. Мене ме интересира, бидејќи на почеток ќе работат само со еден пајак и тоа е она истиот, кој го има сега другото јавно предпријатие, што ќе се случи ако сите битолчани паркираат како што
треба, ако нема потреба да ги казнуват. Како ќе функционира предпријатието, ако нема кој да го казна? Бидејќи може би јаде свеста на бидолчани ќе се крени. Втора работа, дали ќе може да го издржи трошокот за 40 работени? Бидејќи и ова е такво слушање, ја немаме информација колко точно ќе биде. Меѓутоа да сакам да прашам на кој начин тие работени ќе добиваат плат. Исто така, би сакала да прашам што ќе се случи доколку јавните набавки не одат онака како што очекуваме, бидејќи се планира набавка на нов софтвер и нови рампи и тековни потреби за самото предпријатие. Почитувани колеги, јас на вистина ми е криво, меѓутоа испаѓа дека сме биле во право, бидејќи не сме биле изгубени во преводот, како некои кои мнуваа да кажат, туку само сме крачале пред време дека одлуката е задоцнета и дека ова јавно предпријатие не може да започне да работи онако како што треба и најважното, до овој момент ние не знаеме колкава ќе биде цената на паркирањето во Битола. Слушнавме изјави од типот драстично намалена, слушнавме изјави од типот дека во одредени градови се оди кон повисока цена во централно градско подраче, меѓутоа до нас, до овој момент, цена за паркирањето не е стигната. Ви благодарам. Благодарам, мене ви кажа да бъде сложно. Благодарам на председателите, почитувани колеги, почитувани гости, почитувани медиуми. Ето ви сакам да кажам дека да, ние го реализираме нашето изборно предстоение, нашето изборна програма, со изборната програма на Гачаничка, на наша Петровска днес, тоа еше дека до тај, како ми да тој до месец, тој тој ден ќе биде формирано јавното предпријатие за паркирање, туку стоеше да подсетаме значителен програма, дека во мандатот на Гачаничка, на наша Петровска, покрај многу дел проекти кои веќе се започнати. Едно од изборните готвоење беше информирање ново паркинг предпријатие со поевтини цени. Дали касниме или не касниме, ќе треба да судат граѓаните, меѓутоа ние изборните готвоење ги реализираме и да веќе го имаме во завршна фаза јавно предпријатие за паркирање. Сега сама и полицијата склучуваат договори не склучуваат договори како што и склучуваше претходната власт за обрадење на близки луѓе до власта, туку парите одат обратно на граѓаните. Како одат обратно парите на граѓаните? Со тоа што и ветувам дека на редната седница која ќе го носиме тарифникот за цената на паркирање на возила да може да ги дола, ќе биде со поевтинета цена, а додека вработените кои ќе бидат вработени во јавно предпријатие ќе зема 20-30% по висока плата од таа што ја зема во приватното предпријатие. Тоа се неколку позитивни страни, а најпозитивна страна ќе биде тоа што сум убеден дека добивката која ќе ја реализира ова јавно предпријатие на крајот од секоја година ќе биде инвестирана во подобрување на основната дејност, во подобрување на тоа што ќе работат тие, односно подобрување на патинг просторот, озеленување на одредени површини и создавање на нови патинг места во нашот град, особено во централното градско подраче, каде што си признаваме дека како секој еден поразвен и поголем град имаме проблеми со нашето паркирање. 29 носиме систематизација за почување на 20 нови работни места. На редната седмица очекуваме проширување места на систематизација со дополнителен број на вработени, односно 20 се надевам дека со развијање на ова јавно предпријатие ќе имаме во некој доглед период уште поголем број на вработување. Со тоа за што го спомна, што се изнесе тука за дополнителна дејност која го имала предпријатие за превозот, јас силно верувам во напорите кои ги прави општина Битола дека до крајот на овој мандат дека ќе имаме неколку автобуси со кои што ќе започне општина Битола да врши и превоз на патници во скоп на ова јавно предпријатие. Анализите, мислам дека имаме
доволен ректор, кој на комисијата која имавме пред неколку дена даде коректни образложенија. Јас тук имам дискутирано дека во Обштината имам давани изјави дека во Обштината веќе известен период на нас беше формирана работна група во која учествуваше и самиот директор, со тоа што се прави анализи како ќе функционира, со кои проблеми ми се ќе се среќаваме на самиот почеток, исто тоа предпријатие и како ќе ги решава сите проблеми во. Јас сум убеден дека со отпочувањето на работа во јавно предпријатие правиме доста добри работи за Битолче. Или ќе работите нерентабилно.
Едно до и две работи неминовно ќе се случи. Кога попрашав директорот каква ќе биде судбината на вработените, кои што до сега беа вработени во паркинзи, директорот сестрано и без грижана совест ми објасни дека ќе ми се објават оглас на агенцијата за вработување и така ќе ги примаат своите ново вработени. Крајаните треба да знаат дека исто така беше најавено дека ова предпријатие ќе функционира со 50 вработени, но сега ќе се гледа дека 20 ќе бидат, па може би на наредната седмица ќе бидат 40. Но ова е повеќе од потврда, која што крајаните треба да ја знаат. Сите граѓани, они што работеа до сега таму, околку се кува, тоа не било зрно и на собствениот грб, дека и се случило во ова јавно предпријатие, ке се сближуваат партиски кадри. И каде е големата измама, еден од пунктовите, кој што беше најсилен, користен за најсилен атак врз власта на ВМРО да помане, сега пред очите на граѓаните ви се расфаја, заради тоа што себи не сте го правеле тоа од грижа за них, не сте го правеле тоа бидејќи сериозно сте биле загрижени за градот и за битолчани, туку тоа сте го правеле од лично ваши политикански, теснопартиски побуди, но тоа на крај нека ви е и дозволено, како опозиција. Ама сега сте власт и сега непростливо е, користејќи и натаму политиканство, научи да ги лажете граѓаните, да правите во моментов хаос во градот за паркирањето како што сега се случува. Оти сигурно и ова што се случува со возилата сега во градот е придонес кон заштитата на животната сферина и растеретување на централното градско подрачје. Користите стара визибилити студија, лажете дека ќе ги намалите цените, а вашиот почитуван директор нема појма каде се предвидени локации за изградба на какви гаражи. Ама желба да го уреди паркирањето во градов, се надевам дека има. Значи не само што е лицемерно. Сите ние, вклучувајќи да и вас, заеднички сме жртви на ова што вие го правите. И ви реков, ако па по опозиција ви беше дозволено да си правите што сакате и да кажувате се и се што, значи луѓе две години поминаа, јас немам илузија дека вие ќе се поправите. Ама бидете барем малку повнимателни. Јас не знам како уште 4 години ова вака ќе го терава. Многу тешко и многу страшно за граѓаните, страшно за разлика? Има голема разлика. Дали имате други и поинакви предлози
со кои сметате дека ќе се дополни, ќе се измени програмата која е доставена денеска за разгледување на дневниот ред. Ве повикувам, ако имате, истите да ги доставите тука. А не само да поставувате прашања, прашалници, дали е ова вака, дали е зошто е така, зошто се доцни, се доцни или не се доцни, ние денеска излекуваме со предлог. Дали тоа некому му годи или задоволува, ќе видиме во понатамошното реализирање. Лажете, немате поима, значи немојте. Дајте да се држиме до дигнитетот на нашите совет. Ова е на вистина волонтаризм. Благодарам. Благодарам да ви лагерска. Поколку се службам со претходната колешка и толку заради тоа е нашата реакција прешке, бидејќи предлози се даваат во тек на вршење на анализа. Значи не можете да дајте предлог кога некој ќе дојде со завршена анализа и таа анализа ја направил врз база на претходното предпријатие, односно на претходниот концесионер. Еве само еден податок ќе ви кажам. А да, се сложувам дека ова е различно и дека е добро, меѓутоа направено е како што не треба. Во Битола во 2018 година, знаете колку регистрирани автомобили има? 22.800. Знаете колку паркинг места се предвидени? Исто колку со концесионерот, или во бројки. 1968, од кои? И 272 се затворени и 1678 се отворени. Може да ми кажете, ова е само 10% од вкупниот број на возила регистрирани во општина Битола, другите кај ги паркират. Искрено, сакам да ми кажете, бидејќи голем дел од овој број на регистрирани возила живеат и во зона А, и во зона Б, каде ќе треба да се купат по властена карта и да паркираат пред. Тоа е клучни проблем. Јас не можам да дам предлог кога никој веќе завршил со анализата и решил да го прави предпријатието. Се службам со вас. Требаше ова многу подавна да се направи, нова анализа, да се направи нова сопреќајна студија, да има нови едносмерни улици, да има нови катни гаражи, колку и да коштае. Ако се за доброто на граѓаните, требаше да ги направат. Така да никој овде не вели, ако е нешто добро, дека е лошо. Меѓутоа, јас денес пред мене имам анализа иста како што ја имаше претходниот концесионер. И јас себе сакам само да ве прашам, дали през минатите 7 години сметате дека на добар начин беше решено паркирањето во општина Битола. Исто така, заборавуваме еден многу важен податок. Кога ќе дојди зимата, кога ќе дојдат лошите временски услови, претходно концесионерот не ги чистеше паркинг местата. Дали сега има капацитет новото предпријатие да ги чисти? Значи, никој тука не напаѓа. Ние само поставуваме реални проблеми, бидејќи сме ги уочиле и сме биле против таквиот начин на паркирање. Да, денес да имавме пред нас анализа, нова, со нови паркинг места, со нови улици, едносмерни, со, еве да не претерам две, ама половина катна гаража, значи не две, половина. И место 1900 да имавме 3500 паркинг места. Вие мислите дека некој нешто ви речеше лошо? Не. Јас и сега велам дека секоја чест на директорот што се напатил на ваква работа. Бидејќи сметам дека може би самиот не може да ги предвиди проблемите. Бидејќи да видиме реално, ова е нешто ново во градот. Меѓутоа, не се сложвам дека денес треба да повиниме програма направена врз база на стара студија и на стар сообраќаен проект. Бидејќи од
пред 10 години во Битола се драстично променат и работат. А и ако ги прашаме граѓаните, треба да ги промените, а не да остануваме на истите сообраќајни решенија. И сега, во од, како и се друго, прво го правиме, па после го преправаме, па после го дозагрпваме и тоа е крпено како ништо. Зошто кога имаме прилика нешто ново да направиме како што треба, зошто не го направите лани, па да може да се направи анализа, бидејќи секако гледавме дека нема никој воља да го раскине договорот со концесионерот, меѓутоа паралелно можеше се тега. И никој тоа немаше да го спори, барем зборувам за нашата експертичка група. Меѓутоа, овие се бројките. Овие се истите бројки за кои сте биле против. Ви благодарам. Овој што сега до сега стопанувеше, стопанисуваше со паркинзите,
платеше на Обштина Битола по договор, требаше да плати 2000 евра месечно. Тој е туќен на Широсова кирија. Цела Битола е најена за 2000 евра, кои 2000 евра во илјадници судски постапки се намалија и не беа ни толку, станаја, мислам, дека околу 1600 евра, концесиски надомест, кој и мислам дека и не е редовно плаќен. Значи, од одговорното работење имавме 1500 евра месечно во касата на Обштина Битола на база на концесија на градски паркинзи, односно, ние тоа што викавме кирија за наплаќањето на паркинзите. Е сега, повратамо. Што е разликата која ја нудиме? Нудиме јавно предпријатие кое ќе се грижи за паркинзите. Некој зборуваше за чистење на паркинг местата, дали новото јавно предпријатие кое ќе падне снег, ќе го чисти и паркингот, или нема да го чисти, и во самото она што го донесохме се работи за јавно предпријатие, за паркирање и јавен пренос. Не знам како може да го чисти и како нема да го чисти. Се надевам дека ќе има соработка со другите јавни предпријатија. Меѓутоа, се заборава или сака да се заборави во тој договор кој го имаше подпишен Обштина Битола со стариот концесионер, пише дека обврската за чистење на паркинзите е на Обштина Битола. И како изгледува сега толку душегрижници, дали новото јавно предпријатие ќе ги чисти паркинзите? Тие паркинзи требаше во овие 6 години да ги чисти Обштина Битола. И така се пише во договорот подпишан, изгласан од делосовето, напишан од стариот градоначалник. Ама заборавано на сега и грижа да кратно мој директор ќе чисти паркинзите. Нема во студијата напишено тој. Тој нема многу страшна работа. Треба да напише во програмата за работа како ќе ги чисти паркинзите. Иницијативата за площадот. Од кога 6 години площадот беше место во кое слободно се движевме, сега станува паркинг. Ја изгласавме иницијативата и при тоа сите заборававме дека пред само 2 седмици донесовме на ОВАЕ како совет една одлука за сообраќајна мобилност која кажавме дека ако покаже дека во тој дел треба да има площад, ние сите тоа ќе го поддржиме и сега чекаме, што би рекле, некоја нова студија која тоа ќе го образлуши. За вработените. Сега ние зборуваме с безгрижа на совест дека тие треба да се пријават на конкурс. Дали постои во оваа држава друг закон, друг начин да вработите човек во јавно предпријатие, освен да биде на конкурс? Како 6 години тие луѓе беа оставени во тоа предпријатие, како тоа што се покаже грижа некој да се земат од нив, што да заминат во јавните предпријатија, да му се дадат некакви договори, не знам какви можат по закон. Како да се вработат тие луѓе ако нема конкурс? Не разбирам. Сигурно директорот нема да ги земи во нивната, во неговата приватна фирма и таму треба да има конкурс од 3 или 5 дели да помине некоја процедура. Таму треба да има конкурс. И тие кои се вработува во сегашното облако на паркинзи, се пријави на некој конкурс. Сега да немало конкурс, директорот не знам некој збор со потреби, ајде, директан му рекол дека треба да на конкурс. Нема друг начин. Нема друг начин да се на конкурс да одат. Нема друг начин да одат. Сме задоцнивре 30 дена, значи 24 јуни за престан договорот на старото предпријатие. Сега сме негде 4 јули, тоа се негде 10 дена до сега. Ма добро, еден, ние должиме 30 дена до сега. И ако почнем до 1 август, ќе задоцниме, најверојатно ќе задоцниме 150 дена, така е математиката, по 5 или по 10 се множи. Ние ги со паркинзите задоцнивме 2000 дена. 2000 дена паркинзите беа
тоа е туѓа. Не сега. И ние се боревме и зборувавме и за цените. Сега доаѓаме на цените. Ние бевме на овој совет, тоа што бевме членове на овој совет, излажани во однос на цените кои се партнираат. Некои други цени ние овде гласавме, како совети требаше да бидат на фактизбе, изгледаме многу дека се постапи. Цените кои ние ќе ги погнудиме, се надевам и убеден сум да ги видат поевтини, од оно што до сега беше попаркирано. Некто во некоја зона малце поевтини, во некоја друга зона многу поевтини, во некоја трета зона уште поевтини. И нашата цел да ти биде да го тргнеме паркирањето, тоа го слушнавме од директорот на комисијата, доколку е можно да го ослободиме централното градско подрачје и да ги навикнеме другите да се напаркираат по периферните во другите зони кои би се подалеа, и за тоа да влијаеме на паркирањето во градот и може би на животната средина и квалитетот на воздухот. Дали тоа ќе го постигнеме, просто ќе каже времето, меѓутоа идејата и цените кои сакаме да ги понудиме се тоа. Како можеме денес да зборуваме за тоа, се уште да ги знаеме цените? Па ја носиме програмата за работа, но зголемуваме влогот на предпријатието, за да може нормално да работи. Што значи нормално да работи? Значи тоа треба предпријатие да распише тендери за набавка, мора да почне да функционира, а на крајот да почне и да наплаќа набавки. Сакате да ве подсетам дека пред да почне старото јавно предпријатие, имаше 6 месеци на воведување во работа и пробен период. 6 месеци. Пробен период да се научат, да направат и да почнат да работат. Зборуваме за што уште физибилити студијата. Физибилити студијата била стара и на база на физибилити старата студија било предвидено новото старото паркирање, а и ова новото се правило на таа физибилити студија. Не знам кој збор да го употребам, мислам дека се работи за апсолутна лага, бидејќи старата физибилити студија нема врска со паркирањето што беше старото. Физибилити студија беше физибилити студија за движењето на сообраќајот во градот. Единствено што таму се искористи беше бројот на паркинг места. 1945, или не знам како беше таа бројката, 1900. Значи, нема врска физибилити студијата со ниту со формирањето на старото предпријатие, ниту со формирањето со новото предпријатие, па сега, еве ова новото по старото физибилити студија. Значи, тие се или не знаење, или не сакање да се дознат некој работа, се каже со вистинскиот збор. Што уште нешто за да ги разбиеме овие тезите? Јавното предпријатие да достави анализа за и да направи каде нови улици, нови паркинзи, нови картни гаражи. Абе, каде луѓе јавното предпријатие го регистриравме, носевме овде статути, каде пиши дека треба да кажува каде треба да има паркинзи. Каде пиши дека треба да кажува нови улици. Каде треба да пиши дека треба да каже каде има картни гаражи. Каде пиши дека треба да создава нови паркинзи. Јавното предпријатие ќе управува со оно што ние како општина ќе го дадеме и со оно што го има како паркинзи во момента. Ако ние решиме дека некој дел од улиците нема да биде паркинг, или площадот нема да биде паркинг, или ниједен площад, ако ние решиме цените да ќе бидат 0 денари плюс 5 денари, или 5 денари плюс 1 денар, тоа ќе се придржува на нашите одлуки. Директорот е 2 дена директор, вие го обвинувате за дилетантизам, отиво програмата за работа, не нацрта улици и паркинг и картни гаражи, кај ќе има тој да направи улици и картни гаражи, и каде ќе изведу картна гаража? Како пресметал дека ќе има толку плати? Како пресметал
еве и систематизацијата, добил дозвола да имамо прв момент 20 вработени, добил од Министерство задача која ќе почне да работи со 20 работи, да направи анализа дали се малци или многу и после тоа да остави нов план дали тие ќе се зголемат или нема да се зголемат. Предпријатието непочнато, вие барате улици да нацата јавната паркијата. Имамо систематизација на некој тама архитект, градежен, некој пиши таква работа. Не е дилетантизмот од неговата страна, изнема дека дилетантизмот е на нашата страна, кога спорнуваме се и се што што сакаме да кажеме, а при тоа воопшто не грижите се за фактите, за аргументите, за она што се случувало во минатото и реалните работи кои можете да ги доведе и претирањето. Она што јас го очекувам од новото јавно предпријатие, бидејќи сериозно се залагат и во минатото кога бевме опозиција, а тоа е дека и најмногу ми сметаше тоа дека ќе имаме во наредниот период пониски цени за паркирање. И тоа искрено ќе се залага и на седницата, и на комисиите кои ги имаме. Може би е добро да се скрати периодот на паркирање, да не биде до некоја 22, например, часот да биде пократко и оно што може би е добро да биде да имаме некоја зона која ќе биде како што имам некаде во градовите, кога што за одреден на тоа место ќе можете да се паркирате цел ден, меѓутоа да видите подалеку од градското јадро. Јас толку би имал во овој дел за паркирањето. Очекувањата ги кажав, така да мислам дека овие 4 точки што се сега и најверојатно наредна да се ни за цената за паркирање ќе го возможиме на јавното предпријатие да почне да работи во најбрз можен период, ако тоа биде негде крајот на овој месец или почетокот на наредниот, јас и сега ќе видам задоволен од динамиката со која се почнува предпријатието. Во делот на основата на соредјајната страна.
добро решение и добра основа за од нешто да се почне. И ќе дадеме предлог да се заводи нова студија со нов советен мреж. Знаете ли дека ситуацијата до 2013 кога се дава под концесионерство и 2019 не е иста. Имаме енормно зголемен број на возила. И на крај крајва, значи нема многу да должам, значи факт е дека парите нема да завршуваат повеќе во приватниот концесионер, парите ќе завршуваат во јавното предпријатие. Што се внесува во цена, точна е математичката анализа, направена два просек, знаете зашо? Затоа што направена прво анализа со постојачките цени и направена анализа со новите цени. Раз основа на тој просек, кој што ќе биде, значи ние имаме периодичен прилив на пари, ќе имаме повеќе пари во месец јануари, повеќе и помалце пари во јануари, а повеќе во јули август. Затоа направен просек, за да дојде до некоја бројка, а парите се тие. Бројот на паркинг места е тој. Меѓутоа, ние ќе се потрудиме во самата програма, видовте дека голем дел од проблемите на станти, особено во колективните стамбени објекти, дека ќе ги решиме. Дали ќе бидат тоа комерцијално приватни паркинзи, во кои што во определен период ќе работат комерцијално, после 15 часа ќе работат како приватни паркинзи, да, ќе го направиме. Јас имам толку за што запишам. Благодарам. Значи, поштовањето с право на времето до тези пили най-дозрешно завършат неделите за явните навъки. Нема да видат това дълги периоди, сигурно да видат. Значи, не е при работи, значи си обръзани с закон за явни навъки. Значи, не не са като отворим, това са 15 дена на рок, как са пари? Значи, ги видат. Се работи, значи, изработена е техничката спецификация, имаме дизайн на картите, значи, не е това проблем. Проблем е в ония момент, когато ги завършат предпоставки. Искаме да ги оставим сега. Никой не има толкова заключвам предписът и точката брой 9 за изминато половина договори за основи на явно предприятие и за издържане на явно предприятие за паркирани и уредовани, организирани на явно локални превоз на патници. Ставам на гласа ми, кой е за мола на кренерака. 16 за, против, воздржани, двойца. Констатирам дека одлуката е усвоена. Преминуваме на точка број 10. Огласаме точка број 10. Програм за работа на јавното предпријатие со изграден дружовен на јавен простор за паркирање, уредување и организирање на јавен локален превоз на патници во Општина Битола за 2019, кој е за мало да хрене рака. 16 за, против, нема, воздржани, двойца. Точка 11. Решение за давање согласност на статутарна одлука за измена и дополнување на статут на јавната установа детска градина Кресна Овада Овадија Мара Битола. Број 1-25/1-29/1-2014 година, број 02-194/4-26/6-2019 година, истат се гаже на комисија за статут, број неизвести председателот на комисијата, одбор на претрес, дали некој го разбор. Видите, никој не бъде разбор, го заключвам претресот и решението го ставам на гласање, кој е за мало на кренерака. 16 за, против, 5, поздържани, 2. Констатирам дека решението е усвоено. Точка број 12, решение за даване согласност на статутарна одлука за изменение и дополнување на статут на јавната општинска установа детска градина Кресна Овадија Мара Битола од 29.1.2014 година. Отворен претрес, дали некој има разбор? Видите, никој не има разбор, го заклучувам претресот и решението го става на гласање, кој е за мало на кренерака. 16 за, против, 5 воздржани, 2 не, за сме. Чекай, решенијата за градинките ги гласаме? Да. Двите сме за. 16-15. Мислиш, што е за паркинго, пошто мен бавте 15-та, не, а мен бавте точка? Да. Значи, двете решенија ние сме за. Добро, прошли пат гласате воздржани. За сме, да се препреби за това. За. 11-12.18 за, со 5 против.
13 точка, решение за даване согласност на одлуката за утврдување на вредност на полот за перспектури на плати на директора и давателите на јавни услуги, работење во јавната обштинска установа Детска градина, тоа е Стрелонија Мара Витова. Отворен претрес, дали некој бара збор, чекам на Омоска. Карците, го покачите бензин, но дивно што скупи е да одат, го покачите
микробито, комбинус, така да немојте многу да се хабите, зголемете, направете апартмана за продаж на 500 евра, па послуга. Благодарам, Боче, кога се. Се зголемат платите за 16% и односно на сите вработени поради
логично и не би требало много е грешен пиар, много е грешен приставот власта да го представува како едно од своите најголеми достигнувања, особено кога локалната власт го видела во тоа нема пригодес. Но не се, ние рекуваме дека тоа ќе го поддржиме и тоа е добра работа. Но останува прашањето кога граѓаните ќе добијат просечна плата од 500 евра, како што ветувавте, и на која што влада ги добивте изборите, и, значи, на вистина, ова не е партизирање на државата, ова почнува да личи на чист фашизам. Вели СДСМ сама, не вели владата. СДСМ одвои пари за овие граѓани. Ала да ви е, и ве мола, координирајте се малку, слушајте се што зборувате меѓусебно и немојте нешто кога е добро, да го валкаме до овој степен. Од кога тоа СДСМ дава пари луѓе на граѓаните? Како тоа го правите? Значи, ве мола, председателе, и вие имате обврска да слушате што зборуваат дискутантите овде. И уште некој овде ќе зборува за волунтаризам, па сте навредени оти некој потребува термин дилетантизам. Значи, ве мола, граѓаните на последните претедателски избори јасно ви кажа и јасно ве оценија да победи сте во Мендаровски, точно. Точно. А вас во видео јасно ви кажа што мислат и како ја оценуваат вашата работа. А можете од овде? Сакате да спробувате? Значи, сакам да ми објасните како СДСМ им дава пари на граѓаните. Па се да одлучи да им даде на овие од градина. Е, мова, значи, стварно ова натвор од разумот. Најверојатно ова е колечка за фашизам. Трябвате да зборат фашизам. И ме молам да секогаш викам држете се за дигнитетот на собранието. Тоа што може би не сакате да го слушнете, не знаше дека е фашизам. Дракалска, ајде ми ги ние се. Немам намера да имам говорница. Сите знаете кој е мојот почитувач, колешка да ми да морам да кажам. Колешка го изминам да година дене тука да нашам покачување на водот на плата да нема да бъдат и комунален за 8%. Носим ја покачување на водот на плата градинките. Се надам дека во наредниот ќе донесим и за други институции, а и паркинг пријателно кој ден го носиме на систематизација за работни места и потна плата и така натам, ќе биде доста солидна плата. Така да ги дава пари на кај граѓани. Така се. Дали некој друг го разговори, бидејќи никој не го разговори, заклучувам го, заклучувам претресот и решението за давање согласност на одлуката со фатурирана вредност на КОП за пресметување на плати на директорот и да воделите на јавни услуги во работење во детските гради КСП Овадија Мара Битлос 2019 го ставам на гласање кој е за молот на тене рака. Едногласно, преминуваме на точка број 14, решение за давање согласност на одлуката за утврдување на максималниот износ на вредност на бодот за пресметување на платите на дарателите на јавни услуги и директорите на јавните установи за деца за 2019 за детската градинка Мајски Цвет Витола, остава на гласање кој е за молот на тене рака. Едногласно, директорки и сотрудници, трошите пари ме со работените. Преминуваме на точка без разлика на лицемалци и друго. Примена точка, број 15, решение за разрешување на член во управ и од отбор во јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженерија во Битола. Следот на комисијата за именување. Благодарам, председател.
Државното предпријатие за урбанистичко планирање и проектирање на Велико Битола. По разгледувањето на материјалот на точката од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања на Советот го поднесува следниот извештај. По точката 1 од дневниот ред, Комисијата за мандатни прашања и избори именувања предлага од Управниот одбор во Јавното предпријатие за урбанистичко планирање, проектирање и инженеринг Битола да се разреши Зоран Белчиновски. Членовите на комисијата по точката гласа со 3 гласа за. И само едно мало разложение. Значи, ваквата одлука комисијата ја донесе врз основа на писмената оставка која беше поднесена од Зоран Белчиновски и се работи заради конфликт на интереси. Благодарам. Бидејќи никој нема разбор, 15-та точка е ставам на гласа, никој е замолен на мене гака. 18, да, против. И ајде не да го оставка. Мислиш ме да не да го остане член да? Ајде не да го оставка. 6 се воздржа. Да, значи против сме принципиелно. Процедурално? Процедурално? Може само една решеница, не може да се може. Против сите овие промени и нови именувања во Разбори на Соли. Тоа е која е разбори. Значи, зборувавме еднаш дека ги правите на сите седмици и во тој дел имате направено хаос, а ако сакате да сте толку принципиелни и ние во овој парт нема никакво да гласаме. Во однос на Зоран Дојчиновски, а ако сакате да сте толку принципиелни, требаше пред да го именувате за директор во јавното предпријатие за паркинзи, оттаму да се поднесе оставка од Кишо. Бидејќи има судебна интерес. Но тоа пише во тоа и не е смешно ништо, мислам. Тогава ништо не е смешно, бидејќи ова се темели, односно се однесува оставката на законска одредба. Значи, ако добро ги пратиме, значи, нормално е дека треба да се поднеси. И сакате да ви кажам дека оставката кога е доставена? Значи, не е пред седницата доставена. Да. Значи, се е регуларно и ништо нема што е тоа надвор од законските одредби. Ве молам да се придржуваме, а ако сакаме и одговор на претходното, бидејќи еве, не се јави, реко хајде, ќе поминам, дајте, прочитајте си протоколите за работа на Советот. Значи, таму не стои нити Советот е одговорен за донесување на, за покачување на платите на 500 или не знам колку евра. Па ве молам, дајте една што се научиме како да ги правиме. Ви благодарам, ја заклучивме расправата, изгласавме 16 за, бевме 18 за и во благодарно мане не гласаше за разрешувањето. Добро, поминуваме на точка број 16. Одлука со утврдена потреба за донесување на урбанистичко-планска документација со која ќе се изврши проширување на плански опфат и вклупување на бесправните објекти зградени во као покоречени во идна урбанистичко-планска документација. За сите овие точки од 16 до 24 водиме заедничка расправа, бидејќи се однесуваат за иста проблематика за различни објекти во различна катастарска општина. Значи, Кокоречани, Породин, Долно Ризари, Нижеполе, Барешани, Лавци, Тихово, Кркино и Црномоки. А кога председател на Комисијата за урбанизам Зоран Стојчевски. Благодарам, председателе. Комисијата за урбанизам и шумна средина на Советот на Општина Битола на седница одржана на 2.7.2019 година реагираше на следните точки на дневниот ред. Точка 1. Одлука за утврдување на потреба за решување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планска одлука за покупување на останалите објекти, изградени во катастарска општина Кокоречани во идна урбанистичко планска документација. Точка 2. Одлука за утврдување на потреба за решување на урбанистичко планска документација со која ќе се изврши проширување на планска одлука и покупување на останалите објекти, изградени во катастарска општина Породин во идна урбанистичко планска документација. Точка 3. Одлука за утврдување на потреба за решување на урбанистичко планска документација, која ќе се изврши проширување на планскиот опфат и покупување на бесправните објекти, изградени во катастарска општина
документация. Точка 3. Отлука за отработване на квотата за населението в Шумпласа, да бъдем приятели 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 в документация, да бъдем приятели в Шумпласа, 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 да бъдем приятели в Отлука за трудовни на котера за безсловените дископанска документация, с която се съдържи проширване на планския топът и флакуване на безправните обекти, изградени в кадастъра с комси на Бареша и Бойда Брис Шоколадска документация. Точка 6. Отлука за трудовни на котера за безсловените дископанска документация, с която се съдържи проширване на планския топът и флакуване на безправните обекти, изградени в кадастъра с комси на Лавци и Бойда Брис Шоколадска документация. Точка 7. Отлука за трудовни на котра за население на дископанска документация, за която се извърши проширване на планския топът и покупване на безсрамните обекти, издадени в Катастарска община, бъде дископанска документация за Кодихово. Отлука за трудовни, точка 8, на котра за население на дископанска документация, за която се проширване на планския топът и покупване на безсрамните обекти в Катастарска община. Кърталино, видна дископанска документация. И точка 9. Отлука за отрадоване на потреба за несуване на дископанска документация, с която се съобщуване на планския топът и вкупуване на несуваните обекти, изградени на Катастарска община, Църнобок и Войдно Гвазичко планска документация. Ситови точки от 1 до 9 бе изгласани с 3 гласови за. Благодаря. Благодаря. Попа нам предвест по точките от 16 до 24, дали нека бъдат сбора. Никой не е разборно заключва на предписът и отлуката за утвърдови на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация, за която се извърши прошируване на планският обхват и вкупуване на бедствените обекти, изградени в околокоречни видно урбанистично-планска документация, става нагласен и кой е за, мога да крене ръка. Едногласно. Точка 17. Утвърдуване на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация в кадастърска община Породи, кой е за, мога да крене ръка. Едногласно донесува и на урбанистично-планска документация, с която се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпни обекти, изградени в кадастъра скоро на Долно Ризари, кое е знам, мога да крене ръка. Едногласно. Точка 19. Отлука за утвърдуване на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация, с което се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпните обекти, изградени в КАО Нижополе. Кой е за, мога да крене ръка. Едногласно. Точка 20. Отлука за утвърдуване на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация, с което се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпните обекти, изградени в КАО Барешен и Бои на урбанистично-планска документация. Кой е за, мога да крене ръка. Едногласно. Точка 21. Отлука за утвърдуване на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация, с която се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпните обекти, изградени в кадастъра на община Лавци, по име урбанистично-планска документация, кое е само на генерата. Точка 22. Отлука за утвърдуване на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация, с която се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпните обекти, изградени в кадастъра на община Лавци, по име урбанистично-планска документация. Едногласно. Точка 23. Отлука за утвърдуване на потреба за донесуване на урбанистично-планска документация, за която се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпните обекти, изградени в КАО, както и на урбанистично-планска документация, кое е за, мога да крене ръка. Едногласно. Точка 24. Отлука за утвърдуване за донесуване на урбанистично-планска документация, за която се извърши прошируване на планския обхват и вкупуване на безстъпните обекти, изградени в КАО Църново и видно урбанистично-планска документация. Кой е за, мога да крене ръка. Едногласно. Пауза до 15.30. До 16.30. Отлука за донесуване на тарифа за изменение и допълнение тарифата за автотакси превоз на подрачите на община Битола. Имаме комисия за финанси, на която разгледувахме предложите, които бяха доставени до нас. Помогна известител на комисията за финанси на господин Соб, ще отлука да коя е устрои комисията за финанси.
Комисията за финанси на днешния ден, отръжа седмица на Комисията за финанси, на кое ще подлуката за и раздадуваше подлуката за повечение на цената на такси превозът и напредък на Съобщата група беше получено да се покачи цената на превозът на стартът за 10 дена. Та подлука беше изгласена с 2 гласа и 2 гласа въздържа. Благодаря за видиме. Пока, днес ни беше донесена стартът на такси превоз да биде от 20 до 30. Благодаря на Мотвора Бритлес. Кой го разложи? Методи Ильевски. Благодаря, председателя. Значи да прецизираме то, що кажа. Днес е колега на самата комисия. Значи на самата комисия постои предлог, по кой гласи да стартът на такси превоз от община Битола, които оперират, бие зволене от 20 до 30 дена според имена на воля. Габриел Ениевски. Штуване присутни, како координатор на Светничката група на Коинако и пред две недели, кога беше поварено от такси превозниците да се покачи цената, дадохме безрезервна поддръжка. Искрено не знам защо две недели поминаа тогаш, ние не дадохме пред нас никаква анализа, никакви бройки, во која насока треба да оди самото покачување. Јас искрено како советник, само оно што може да го слушам од такси превозниците го имам како информација и сметам дека ние не сме тие кои треба да им го регулираат, меѓутоа е да според закон некои не постават за надлежни. Сметам дека треба да им дадем и оној другиот дел кој што тие го барат, односно флексибилна цена и за кубометарот, така да не гледам причина зошто истото денес да не се усвои и зошто да не бидат исполнети двата услови кои ги барале таксистите. Инаку морам да нагласам дека како советници до нас нивното барање е стигна дури денес и претходно неформално на еден состанок, меѓутоа нашите информации била дека тие тоа го барале околу 14 месеци и сметам дека за 14 месеци дури измена на закон некој можеше да побара, па ние да не му регулираме, да не му регулираме цената на такси превозниците. Според мене, такси превозот не е проблем од само во цената, проблемот е во нелојалната конкуренција и сметам дека Битола како еден од најзагадените градови треба многу повеќе да посвети внимание на тоа дека таквите типови на превоз како таксито треба да представуваат луксус и граѓаните се почесто да го користат превозното средство велосипед, тротинет или да одат пешки. Сметам дека треба како совет да им ги дадеме двата услови, меѓутоа ова е само предлог на нашата советничка група. Благодарам, дали ми се има сложи, питање на се. За жал и ова одлука, што сега донесена, за промена на тарифата за цена на такси превоз во градот, побарање на таксистите, на такси превозниците, ја доживува истата судбина со сите други одлуки кои претходно се носени назад во овој период од 3 години. Јас овде на кратко само сакам да ја соопштам, да го соопштам ставот на нашата советничка група. Ние ќе бидеме воздржани во ваквиот предлог одлука која што сега го формулираше мнозинството во Советот, а е различен од тоа што го бара такси превозниците, нивните представници. Имаме две причини, сврски за вака да одлучиме. Првата е заради тоа што тие година и пол, според исказот на такси превозниците, се манипулира со нив и со нивните барања. Во година и пол, ова локална самоуправа, ова власт, не успеа да најде решение за нивните барања и нивните проблеми. Сметам дека ваквата делна одлука не ги решава проблемите кои имаат такси превозниците. А втората работа е
и граѓаните со ваквото однесување на мнозинството во Советот предводено од СДСМ и со ваквото менување и дообликување на одлуките според мирните, не значат ништо друго, туку само манипулирање и на такси превозниците и на граѓаните. И сметам дека ова не е навистина никакво решение за проблемот кој што го имаат. Бидејќи никој не го разборува, заклучувам претресот и одлуката за правење на тарифата за изменето помоја на тарифа да нафтата да се превоза на подрачен ноќ на битума. И ја слава кога што беше предложена од Комисијата за финансија стала на власти кој е замолот да преме рака. 15 за, против, воздржани. Седум. Негласано. Седум. Воздржани. Тарифата е усвоена. Преминуваме на точка број 26. Решение за давање согласност на правилникот за внатрешна организација на јавното предпријатие за изграда и трошување на јавен простор за паркирање и обедување и организирање на јавен локален превоз на патници во општина Битола. За истата водевме заедничка расправа с точка 9 и 10 и расправата е завршена за овие две точки 26 и 27. И останува гласањето за точка 26, решението за правилникот за внатрешна организација на јавното предпријатие за паркирање и остава на гласање кој е замолен на три рака. 15 за, против, воздржани, двајца. Констатирам дека правилникот е усвоен. И точка 27. Решение за давање согласност на правилник за систематизација на работните места на јавното предпријатие за издржување на јавно место за паркирање и уредување и организирање на јавно локален превоз на патници во општина Битола. Става на гласање кој е за во на тене рака. 15 за, против, воздржани, двајца. Констатирам дека и ова решение за давање согласност на правилникот за систематизација на работни места е донесено. Со ова се исцрпи на денешната седмица, на дневниот ред на денешната седмица. Благодарам за присуството.